Ви благодарам, претседателе на комисијата. Добро е што вака ме опоменавте дека знаете зошто ќе се јавам процедурално. Се јавам процедурално затоа што дискусија имаше почитуваниот пратеник Дејан. Почитуваниот пратеник Коле Чаракчиев излезе на реплика, меѓутоа ме спомнува мене. Имаше шанси два пати да ми реплицира, јас многу убаво му одговорив на сите негови дилеми и сега ме стави во една ситуација да не можам да одговорам, иако бев прозван. Значи, вие како претседавач морате да го опоменете почитуваниот пратеник дека не смее да ја злоупотребува партиската, таа собраниската говорница и било кој да се прозива од неа. Имате право на збор, излезете, кажете што имате, имате право на реплики, излезете, кажете. Сѐ она што го кажавте во контекст со Радовиш и тутунопроизводителите е од некогаш. Не се одваживте во репликата, господине Чаракчиев, да кажете решение. Тутунарите ги интересира решение на проблемот. Ниска е откупната цена. Тоа е. Благодарам, претседавач.